Почитувани граѓани, денеска Република Македонија го одбележува денот на борбата против фашизмот и денот на Европа. Од овој ден почнува и борбата против диктатурата и режимските политики. Денеска по 69 години со жалење може да констатираме дека Македонија секојдневно се далечува од патот кон Европската Унија поради погрешните и назадни политики на власта на Никола Груевски. Во Македонија имаме политички затвореници, меѓу кои новинар, кој е осуден за напишан збор. Живееме во тотален медиумски мрак, во притисоци, уцени, пресметки со неистомисленици. И по 69 години од победата над најрегресивното државно уредување, во Македонија денеска повторно се зборува за борба против, за борба за слобода, за борба за човекови права, за слобода на медиуми, за слобода на изразување, за подобрување на меѓуетничките односи, за борба за демократија. Токму политиката спроведена од ВМРО ДПМН, која подразбила целосна и режимска контрола во речиси сите институции на државата, не води не еден, току 100 чекори назад од Европската Унија. Европската Унија со сите нејзини слабости представува врв на демократските достигнувања во светот кон кои ние се стремиме. За СДСМ, ЕУ не е цел самата по себе, туку е средство за демократизација на македонското општество.